Семитина. Добър ден на сите. Сакам да го изразя моето задоволство от договорот што денеска го постигнавме и обврските кои што јас како еден градоначалник ги превземам. Заедно со Јадро, Асоциацијата на независната културна сцена, сметам најискрено дека денес правим еден револуционерен чекор и пристап во заекнувањето на соработката помеѓу невладиниот културен сектор и промовирањето на културното действување. Пресврт во демократизацијата на работата на град Скопје во генерална смисла, при што создаваме предуслови за понадамошно, проактивно и постојано учество на представниците на овој сектор во креирањето на културните политики во градот Скопје. Овај меморандум е договор за содржина, а не за фасади. Наспроти разузданиот систем кој изминативе години владее во областта на современата култура и независниот сектор, се обврзувам како еден градоначалник на Скопје да воведам посебна буџетска ставка за посебен сектор за развој на современа култура, одговорна за нови културни политики и политики за кои ќе постојат посебни критериуми со одвоен процент од целокупниот буџет на градот Скопје. Заедно со независната културна сцена Јадро, ќе ги формулираме критериумите за континуирана структурна повеќегодишна поддршка со вклученост на независниот културен на независната културна сцена во процесите на креирање и одлучување во политиките од оваа област. Ќе се формира и нов модел на институција, односно отворена хибридна културна институција која ќе биде раководена од независната културна сцена, а во партнерство со градот ќе биде инфраструктурно поддржана, како што знаете, мојот предлог ќе биде тоа да биде сместено во зградата, прескапо платената зграда на водовод, прескапо платената од граѓаните на градот Скопје, која што за среќа на граѓаните на Скопје нема да биде барокна, туку фасадата ќе биде цртана од графити од млади уметници од градот Скопје.